Цењени гледатељи наше југословенске телевизије, шта сам вам Марко е во страшна еуфорија, ова не му се случило многу одамна и не го сосеба да зборува. Резултатот е 3:1, измереното време на Кили е 52 минути. Значи, почнуваме нов циклус и мислам дека можеме да преминеме на главното. Така? Можеме. Вака, како победник во трката, значи, Маријана добива ваучер од Сигма осигурување, така, и го добива ваучерот, така, точно. Не само авионска карта, туку и сместување. И ваучер. Ето така. И јадење. Драга Маријана, јас ти посакувам прекрасно да си поминеш во земјата на берберите, да го полюбиш тоа море од мене, тој песок и да ми донесеш една теглица мала морска вода. Договорено. Фала многу. Повели, Сигма осигурување, нели, да ја чува и обезбедува тамо. Благодарам. И од чика Славе, Аурора, авионска карта и ваучер 12 дена од Тунис. Така. Благодарам. И кратко, една голема благодарност до екипата на Марко, значи Марко и Кили. Кили беше супер возач, Марко супер водител. Нашата хостеса и камерманот и сите што ми помогнаа, директорката на Јосип Броз Тито и сите што помогнаа. Се најубаво, благодарам многу. Браво. Јас сакам Марина многу да поздравам и од нејзи, и Марта исто така, и во нивно име ја казнам. И поздрави и честитки, само за кратко. Значи, за учесниците, уште еднаш голема благодарност. Добивате по еден ваучер осигурување, патничко осигурување од Сигма, Кили повели, значи, истото и за Филип. Значи, овој пат и двајцата добивате го предавам на тебе, затоа што треба и ти нешто да добиеш. Сакате да патувате подалеку, да останете подолго, да доживеете повеќе искуства? Со Ајсик картичка, ученици, студенти, професори, искористете ја предноста. Уживајте во многуте поволности, бенефиции, попусти. Со Ајсик картичка во Македонија и насекаде во светот. Овластен агент Аурора Турс Скопје, 2464 440. Каде и да сте, не мислете дека сте сами. И тогаш кога мислите дека не сте сигурни, грешите. Вашата доверба е наша обврска. Драги мои, од секогаш сум сакал да се осетам како римски император, како победник прав. Затоа на Мина ќе ја предам честа да биде мојот прекрасен, ајде да не кажам, да нараѓам така, коњица нека биде.